Во Тетово се чека и по неколку часа за влез во банка. Секојдневно пред експозитурите има долги редици клиенти збиени еден до друг, а дел од нив не носат и заштитни маски. Гужвите се создадоа откако се затвори Евростандард банка, поради што граѓаните мораа да отворат сметки во другите банки, но и за плаќање на месечните давачки. Исплатата на августовските пензии денес дополнително го удвои бројот на тетовци, кои револтирани и нервозни велат дека мораат да чекаат долго време за своите пари. За свои пари да застанеш во редица. Во редица и да пушта еден по еден. Ова го немало никад во животот, ја ка памтам во мои години. 3 сати чекам, 4. Од сабајле од 8 сатот. Од 8 сатот ја чекаме. Не е реално. Пензија, за што? Пензија, за пензија. Кредит да платим и тоа не може. Инаку од утрово полициските службеници на терен и пред банките, каде укажувале и предупредувале да се внимава на редот, да се држи растојание и да се носат маски. Контролите ќе продолжат, а сите кои не ги почитуваат мерките ќе бидат казнети. Од општина Тетово велат дека се свесни за гужвите, поради што во два наврати испратиле барање до Народната банка да преземе конкретни мерки. Останува апелот на општина Тетово до надлежните да го средат овој проблем, за да се намали бројката, односно да се намали гужвата и да најдат некој си модел кој што ќе го олесни плаќањето на и земањето, нели, на пензиите од овие институции. Од Евростандард банка АД Скопје во стечај ги известуваат сите физички и правни лица дека побарувањата по основ на депозит кои ги имаат, без оглед на износот, се сметаат за пријавени со денот на отворање на стечајната постапка во банката и тие немаат обврска за нивно пријавување до стечајниот управник. Сите физички и правни лица кои имаат побарувања од банката кои што не се по основ на депозит, истите треба да ги пријават како побарувања од стечајната маса, по писмен пат до стечајниот управник до 7 септември. Кон пријавата потребно е да достават писмени докази за побарувањето. Во врска со примопредавањето на предметите кои што се во граѓанските сефови, клиентите ќе бидат контактирани во текот на следните 20 дена за терминот кога имателот на сефот ќе биде потребно да дојде во просториите на банката за отворање на сефот и подигнување на предметите.